Našite dragi gosti od Turcija, koji će biti odmah posle nas, бидејќи господин Памич патува и природно му дава приоритет. Добар дан, još jedan puta. Dobar dan, dobar dan. Господин Памич е, како што знаете, според програмата, во програмата специјална програма на играни филмови кои инаку беа во пошироката листа, филми кои су били у широј листи, али конкуренција била велика, наравно. И ово е, мислим, задоволјавајуќе као престижна позиција, ипак е у годишном програму кој е vrlo nabit, imamo jedno 5-6 filmova koji su u specijalnom programu, vaš je film. Dakle, Eskort je vaše dugometražno krštenje, da tako kažem. Tako je, da. A nažalost, zadnji film... Ovaka, dobro. Znači, to je prvenec vaš prvi celovečerni igrani film kao kinematografer, a nažalost, zadnji film redatelja Lukasa Nole, da. Eto, to je život. Kako se rađa ovaj film i kako ste vi sarađivali, naravno, vi ste doživjeli tu tragediju da vam kolega... Dobio sam jedan dan samo poruku od Lukasa Nole. Lukas je inače naš jako poznat hrvatski redatelj i kad mi je poslao poruku da li sam slobodan, da li mogu doći kod njega, mi je već bilo iznenađenje. Kad sam došao na vrata i pokucao, otvorio i samo mi je rekao, želim da mi snimaš film. I ja sam bio onako, wow. Velika stvar što mi je pružio priliku, jer on je profesor na akademiji dramskoj bio, veliki, bio je ja mislim svakom snimatelju san raditi s njim, jer je Lukas bio i slikar. Krenuo je kao slikar vrlo rano, završio je likovnu akademiju i razmišljao je cijeli život u slikama. Jako vizualan redatelj, crtao bi kadrove, sve, imao je u glavi viziju, stil, razmišljao je o filmu kao i o slici, što je predivno. Zapravo šteta jer je mogao da bude od koristi hrvatskoj kinematografiji takav umetnik koji je zaista tek gradio karijeru. On je bio afirmisan, ali sa 58 godina je mogao još više toga. Sigurno. Dakle, moj film je, Eskort je pomalo, moja prva impresija, vjerojatno i široj publici, malo neobičan, interesantan i tekako po svom sadržaju, jedan, da tako kažem, koji se može tumačiti kao ružan san, koji se isprepliče sa realnošću, ali je vama, zahvaljujući ovom što ste rekli da je Lukasova strana i slikarstvo, vama dao ovaj film da budete zaista vizuelno vrlo dobro u iskušenjima, da pokažete šta vi kao kinematografer možete napraviti u jednom filmu. A to se vidi. Ja mogu slobodno reći da je to bolja strana filma, ako ćemo govoriti i izdvajati neke delove ovog suspensa koji je dakle, između sna i jave, koji se bavi nekim negativnim stranama ljudske prirode i ono u simbolici medvjeda koji se na kraju pojavlja, ima ga u priči. Mi, verovatno i u Hrvatskoj postoji ne diraj medvjeda da ne prođeš loše, to je u tom smislu nekako. Da, ne diraj lava dok spava. Da, i medvjeda. Medvjeda isto. Medvjed ne zaigre u tom dorištu. Da. Lukas je o stilu uvijek razmišljao. Njemu je svaki film bio zapravo neki novi eksperiment. Uvijek je volio eksperimentirati i raditi nešto što nije još napravio. Tako smo i za ovo nekako došli kroz neki novi pogled na film, probati neke nove stvari. Recimo, nismo išli klasično na neki način osvjetljavati recimo glumce, nego smo ih više tretirali kao lice i lik
isto kao i zid na neki način. Možete vidjeti da su i ono u nijansi zapravo i svjetlu i boji isti kao i pozadini. Tamni su tonovi jer je takva dramatika. Tako je, da. I glumački je vrlo karakteristično. Mislim da je casting, da su svi glumci na velikom nivou. Da. Kako ste vi radili, sarađivali sa glumcima? Bude to glumački film. A imajući slikara, da kažem, za redatelja, vidi se da imate tih tamnih tonova, a imate odjedanputa jednu sekvencu koja je totalno bijela, gdje je onaj casting devojka. Casting agencija, da. Kako ste vi dogovarali građenje vizualne strukture filma sa Lukasom? Pa već od ranog starta smo prolazili detaljno smo prolazili kroz sve scene i cijeli film, kako bi ga izgradili, kako bi izgledali noći točno, kako će izgledati dan, koje bi boje bio dan, kako ćemo tretirati njih u prostoru. Imali smo hrpu referenciji, došli smo, ja mislim, od 200-tinjak slika na kraju 10-15 relevantnih, kojima smo onda gradili cijeli film. On je zapravo eskalacija zla. To je na neki način eskalacija zla u čovjekovoj prirodi, u društvu i u različitim, da tako kažem, situacijama koje se negativno odražavaju na ljudsku prirodu, ali kad neko vleđe u tu spiralu, u taj vrtlog, onda se od toga teško izbavi. Da, tako je, teško se izbavi, ali zapravo je to neki Lukasov cilj bio borba protiv tog nasilja. I to kad misliš da će se dogoditi isto nešto strašno u životu i da kad bi trebalo biti nešto grozno, zapravo se i ne treba dogoditi. I ne dogodi se u filmu na taj način. I nasilje zapravo izgubi nad životom koji je normalno animiran na neki način. S ogleda da to rekao neki budeme ograničeni, povedate so nekaj vprašanja, da ne bude neke jaz se veke izpolnim betri. U Puli je prošao dobro festival ovaj film, budući da ste dobili 2 nagrade. Kako je bilo gdje ste sa nominacijom bili u užem izboru? Pa to ne znam, jer zapravo nema nominacije. To je kad svi filmovi koji su u programu... Žiri odluči. Tako je, da. Žiri odluči. U nekom njihovom odlučivanju, naravno. Po meni je moglo da bude svakako, mislim da su propustili. Ja znam kakva je bila konkurencija. Ove godine su super filmovi bili na Puli. Možda najbolja Pula koju sam ja ikad bio. Dolazim 10 godina za redom. I ove godine stvarno su bili dobri filmovi. Da, dobili su, film je dobio 2 nagrade, Krešimira Mikića, koji je jedan od glavnih, zapravo sporedna je uloga. Krešimir Mikić dobio za sporednu ulogu. I art direction. Tako, Ivan Veljać je dobio za scenografiju, briljantnu scenografiju. A vama je to zapravo pravi partner, vi ste bili u najvećoj suradnji sa tako je, da, sa Veljačom jako puno u suradnji za kreiranje cijelog stila i on je puno i Lukasu značio i svi troje smo nekako iskreirali taj vizualni element. Budući da se može prepoznati neki utjecaj svjetskog filma i nekih snimatelja, kinematografera, koji je po vama neki uzor koji ste, recimo, evo vi otkrite, koja je bila sinteza svega toga što se vama dojmilo kao nešto što biste vi, eto, u svom prvom prvencu igranom? Ima je zbilja puno direktora fotografije koji jako cijenim i volim gledati i pratiti njihov rad. Nekako imam osjećaj da svi oni zajedno i uz profesore i uz studiranje su nekako kreirali, ne znam da li bi mogao nekoga posebno izdvojiti. Od svjetskih, na to sam. Ali mislite konkretno za film ili koji je meni? Vama, koji se prepoznaju u vašem izrazu na neki način.
Ali ne morate, ne morate. To bi volio da neko drugi kaže ako to prepoznaje. Ja ne znam ovako na prvu reći Dobro, s kim bi to se je ok. usporedio. Inače, prisustvo hrvatskog filma na ovom festivalu je na neki način vrlo pažljivo negovano i to je deo tradicije. Imamo već 2 velika laureata. Tu je iza preko pute zlatna kamera Živi i mrtvi Nikolića i velikog Lustiga Spielbergovog, Vidio sam ga, da. Schindlerova lista koji je dobio zlatnu kameru kao producent. Zapravo specijalna zlatna kamera, budući da su ove druge za životni opus. Tu kad bi završile, kako što planiramo 15 minuti za da go oslobodime naši od drag gostin da se podgoti za patovanje. Hvala još jedan puta. Hvala vama puno. Da se ponovo pojavite, recimo odmah sa drugim filmom i sve drugo što će imati, što ćete raditi u budućnosti. Ja se isto nadam da ću doći opet i hvala vam puno na pozivu. Velika mi je čast biti prisustvovati Manaki Brothersu od najranijih dana. Znam za festival i uvijek mi je bila želja doći ovdje. Hvala. Hvala vama. Vam je, znači, prezema slađan sa svojite gosti od Да, на македонски јас ќе зборам, бидејќи само за тие што зборат англиски, Ана ќе преведува таму, така што јас ќе зборам на македонски. Ти на турски ќе ми преведеш или? Да. Da. Türkçe okey. Tamam. Фала. Океј, ќе ве замолам сега да продолжиме со вторите гости. Ви благодарам. Како што е редот, значи имаме гости од вчерашниот филм кој што беше прикажан во полноќниот термин, можам слободно да кажам, бидејќи траеше до 1 час од после полноќ. Филмот За сувите треви на еден од живите класици на светската кинематографија, Нури Билге Џејлан. Ова е трет филм кој што се прикажува во главната програма на фестивалот Манаки и нам ни е секојаш драго бидејќи станува збор за режисер, автор кој што покрај тоа што прави прекрасни дела, многу прави многу убави визуелни, многу убаво снимени, многу убаво фотографски филмови кои што се празник за очи, така би рекол.
И така, не можевме едноставно да не го поканиме овој филм, се потрудивме на вистина, бидејќи филм кој што не само што во моментот дека го гледате ве импресионира, туку и со денови, кај мене и со месеци трае таа импресија дека е едно величенствено дело на модерната кинематографија. На наше големо задоволство ги имаме двајцата кинематографери на овој филм, Джеваир Шахир и Куршат Уресин. Small letters. Навистина голема чест, бидејќи луѓе кои што Джейлан ги поканил да го снимат неговиот филм, веројатно не се случајни. Имајќи предвид дека и тој самиот беше кинематографер на неколку своји филмови, неколку сними со исто така еден од најдобрите кинематографери живи, Гокан Тарјаки. Предпоставувам дека и за Джевахир и за Куршан било голема чест, но и голем предизвик да работат со еден ваков, како да го кажам, веројатно е мастер оф арт. Не ми текнува сега зборот, ама човек на кој што добро, ајде, не ми текна зборот, да. Затоа, еве, тоа би било логично да ги прашаме нашите гости како беа тие избрани да го снимат овој филм. И имајќи предвид дека долго ги подготвува филмовите, знам дека еден од сценаристите сценариото е базирано на еден од авторите на сценариото 3 години водел дневник за работата како ученик во едно вакво место како што е прикажано во овој филм. И дека долго се подготвувало сценариото и дека долго се правеле подготовките. Да, понатаму, нели, во моментот кога ги избрал кинематограферите, што била нивната задача, дали самите додат на местото каде што се планира да се снима и какви инструкции им дал? Sonra sizi seçti ve siz mekanlar, locations siz gördünüz mü önce yoksa her şey hazırdı sonra siz gittiniz? Nasıl bir yön veriyordu size? Yani ilk görüşmeden sonra nasıl her şey oluyordu aslında? Şöyle başlayayım. Mesela, ben başlayayım istersen şeyi. Bilgi Hoca ile çalışmamız şöyle başladı. Daha önceden başka bir görüntü yönetmeniyle çalışıyordu. Bizim bir önceki çektiğimiz, beraber çektiğimiz Kalandar Soğu ismi filmi çok sevdiği için bu projede bizimle çalışmaya karar verdi. Bizimle konuştu. Nuri, režiserot prethodno ima работено со друг директор на фотографија, меѓутоа филмот што тие го снимале претходно, многу му се допаднал на Нури и тоа била одлуката за да соработува со нив. Sonra görüşmek istedi, bizimle çalışmak istediğini söyledi. Bizim için bir onur olduğunu söyledik zaten. За нас не беше нормално чест, тој не побара, сакаше да работи со нас, за нас е голема чест сето тоа. Sonra toplantı aşamalarından sonra mekanları görmeye gittik. После првиот состанок нормално бевме да ги посетиме локациите каде што беше предвидено да се снима филмот. Bunu 3 bölümde çekmeye karar verdik aslında. Bir kış mekanları, bir iç stüdyo mekanları, bir de yaz mekanları falan vardı. Значи, веднаш одлучивме да го снимаме филмот на 3 локации во различно време практично. Едните беа во зима, на отворено, екстериери, другото беше предвидено да се снима во студио и третото во лето. Yani eklemek istediğim bir şey var mı Kürşat? Ви благодарам и да должам извинување. Александра Кардалеска ни помага со преводот на турски. Ти благодарам што еве ни излезе во пресред.
темата на приказната е секако, да, зборот преска што го должам што се блокирав е перфекционист, значи, затоа сакав да кажам дека она што го барал Нури Билге Чейлан сигурно било многу захтевно, како да кажам, од страна на соработниците на фотографија. Темата ни е многу блиска, јас многу работи препознав и во нашата култура, значи овој покрај тоа што е нели типичен за Джейлан во смисла на диалозите, нели така се како чеховско, ромеровски, јас викам, имам такви асоциации на филмовите на Рих Ромер и на литературата, драмите на Чехов, на вистина уживање да ги слушаме тие диалози. Приказната е, значи, слична на она што и кај нас прилично слично се случува. Јас препознав она однесување на учителот кон децата и она што по моје време така беа. Учителите така се однесуваа кон наставниците. Таа култура прилично има голема критика на културата и во Турција во смисла општествена критика, политичка критика, па и критика на интелектуалниот, да го речеме, ana karakter nasıl davranıyordu. Yani aslında bizimki zamanda aynıydı zaten. Filmi görünce çok yakın. да, нихилизмот на интелектуалците денес, значи иако е една тема што прилично се врзува и со таа култура, и со прилично и со нашата, блиска е на она што и ние го доживуваме. Останатите аспекти се секако исто убаво разработени во смисла на естетиката и затоа мислам дека барем за нас овде во Македонија е тема која што е многу блиска. Добро, прашањето ќе ми биде повторно околу вашата повеќе стилизмот, тој стилскиот пристап во однос на фотографирањето. Гледаме дека е и во однос на светлото, и во однос на сценографијата, многу богата. Да, има некои референции на некоја руска филмска естетика од во однос на филмовите кои што ги снима во 60-70 на нивните класици, значи Никита Михалков и другите големи. Да, неизбежен и Тарковски секако, но да, стилот во однос на тоа дали фотографијата која што ја доловуваат, дали е, како да кажам, нешто засилено во незе, дали морало да се додаде нешто повеќе или се инсистирало повеќе на реализам, ова мислам повеќе на интериери. На дворешните си се сосема природни. Bir şey eklemek, daha güzel için yani daha güzel görüntü yapmak için bir ekliyordunuz bir şey yoksa komple realizm yapmak istediniz? Konuşmaya cevap vermek ister misin? Ben başlayayım, sen de Tamam. yaparsın. Biz ilk senaryoyu okuduğumuzda zaten bütün karakterler bir varoluş çabası içerisindeydi. Bunu da hocayla konuştuğumuzda, yönetmeniyle zaten kendisi de aktardığında. Bu doğrultuda zaten ilk karar verilen şey lens seçimi oldu. Anamorfik lensle çalıştık. Значи уште веднаш по читањето на сценариото и разговорите со актерите или со режисерот, првото прашање и нешто што требаше да го одлучиме беше со кои објективи ќе се снима. Biçimsel tercih olarak ışıklar esasında Nuri Bilge Ceylan'ın
alışık olduğumuz biçimsel ışık tarzındaydı. Biz onu Значи, всушност, што се однесува до осветлувањето, тоа веќе Нури нели има воспоставено одреден стил, па се прилагодивме практично на нешто што веќе ни беше познато. Biz bunu biraz daha karakterlerin karanlık dünyasına, özellikle ana karakter Samet'in dünyasına daha nasıl etki yapabilir? Kamera hareketleriyle ve ışık stiliyle karanlığa daha düşürerek. Всушност, самиот главен карактер и неговото темнило, црнило што самиот лик го носи, сакавме да го представиме и да помогнеме да се потенцира таа наративна линија со светлото и со движењето на камерата. Bu doğrultuda mekan seçimlerinde de gerçek mekanlarda çalıştık ama biz stüdyoda dekorun inşasında işte orada biçimi biz orada yönlendirdik birlikte. Dekorun inşası, yaşadıkları alanlar, okullar daha çok gerçekçi değil de biz bu karakterin dünyasına, oradaki öğretmenlerin dünyasına nasıl dönüştürebiliriz? Значи, дури и тие интериери што ги снимавме во студио, што се однесува до самиот декор и така натаму, гледавме да биде што е можно пореалистично, ама воедно и да ја потенцира таа темнина што ја носат ликовите, особено главниот карактер. O yüzden bürokrasinin en böyle kusursuz olması gereken yerinde okulda her şey dağınık olabiliyordu. Öğretmenlerin evi dağınıktı, bütün eşyalar dağınıktı, düzensizdi. Да, всушност, имајќи предвид дека училиштето е едно од највиталните и важните бюрократски институции, сепак ние го представувавме апсолутно хаос, растурено секаде, исто и во домот на професорите се беше расфрлено и така натаму. Karakterlerin gelgitlerinde veya dış psikolojilerinin yansımasında aynalardan da yararlandık. Bunu doğrudan değil de kamera geçişleriyle yaptık. Да, ние сакавме практично пред се да го сликаме внатрешниот психолошки свет на карактерите. Воедно. Hatta daha çok dikkat ederse seyirci, izleyici falan iki karakter, Samet ve diğer arkadaşı. Onların yüzüne gelen ışık genelde hep gözlerini gölgede bırakan, karanlık taraflarını falan ortaya çıkartan bir ışık. Eğer bunu onlarla beraber aynı mekanı paylaşan diğer öğretmen öyle değil eğer dikkat edilirse. Zaten bu özellikle Samet'in iç karanlık dünyasını falan ortaya çıkarmak için böyle bir ayrım yaptık içlerinde. Ако приметивте додека го гледавте филмот, ние правевме една одлука каде што главниот карактер Самет секогаш беше во сенка, што всушност ја потенцира нели таа поента, за разлика од другите професори или другите ликови, особено бюрократијата, што се апсолутно осветлени. Меѓутоа он секогаш имаше сенка, за да се потенцира токму тој момент. Evet. Hvala. I da, уште едно прашање ќе поставам, па потоа ќе ви дадам ваш збор. Оној момент со фотографиите, нели, има како некој интермецо е во тек на пнатото дејство, доаѓаат кратки интермеца. Çok enteresan ve farklı. Aslında fotoğraflar vardı. Тие се направени од вас или е можеби дело на Джейла? Fotoğraflardan mı? Fotoğraflardan mı? Fotoğraflar genelde öğretmen Nuri Bilge Ceylan'ın fotoğrafları ve eşinin fotoğraflar çektiği fotoğraflar. Bizim mekan çekimler sırasında bazı çektiğimiz karelerden alınmış fotoğraflardı. Yani hepsi mix oldu aslında ama genel olarak ağırlık olarak Bilge Hoca ve eşinin beraber çekmiş olduğu fotoğraflardı daha mekanlardayken. Тие фотографии што ги видовме во текот на филмското дејство практично беа микс од фотографии што ги направи режисерот со неговата сопруга и некои фотографии што ние ги направивме додека бевме на локациите. Zaten Nuri Bilge Ceylan ve eşi çok önemli fotoğrafçılar. Всушност, режисерот и неговата сопруга се многу големи, важни фотографи. Fotoğraf biraz da o dünyayı keşfetmenin ve ortaya çıkarmanın bir aracı olarak biz aynı zamanda kamerayı da oraya dahil ettik ve setup'ımızı ona göre de fotoğraf çekme eylemine kameramızı, sinema kamerasını fotoğraf makinesine de dönüştürdük.
Затоа всушност ние го правевме тој пристап да ја користиме камерата како фотоапарат практично. Прво од самата фотографија, тргнувајќи од таа позиција, почнува да оживува практично фотографијата и се префрла во станува филм. Да, тоа е, еве, сега ќе ве поканам да гледам дека има многу. Микрофон имаме? Да. Поставите прашање. Да, додека дојде да видовте и дека актерите се брилјантни, дека е тоа се добро изработено, мислам дека околу 3 месеци се подготвувале тие сцените на разговорите и навистина тоа се гледа во филмот како совршенство. Говорите? Да, супер. Честитки за филмот се разбира. Сакав да ве прашам, бидејќи невообичаена ситуација да имаме двајца директори на фотографија во еден филм, а сега кога спомнавте па и дека и режисерот и неговата сопруга се врвни фотографи, веројатно четворица фотографи, директори на фотографија имало во филмот. Значи, каква беше соработката кога требало да се одлучи за одредена сцена, како да биде решена? Кој го имаше последниот глас? Бидејќи генерално фотографите од лично искуство, тоа е професија која што е суетна, значи визуелна е многу, кој го имаше последниот глас? Благодарам. Hem de yönetmen hem de işi fotoğraflar aslında 4 tane varmış. Aynı yerde. Aslında son karar kim veriyordu? Çünkü ona göre fotoğrafçılık böyle su egosentrik diyebiliriz yani. Çünkü kim karar veriyordu? Şöyle oldu aslında. Biz ilk başladığımız zaman ilk çalışmamız olduğu için Bilge Hoca'yla bize yani birbirimizi tanıma aşaması geçirdik aslında aşağı yukarı bir hafta. Yani birçok şeye müdahale etmeye başladı falan. Ama gördük ki bizim de aynı kulvarda devam ettiğimizi gördükten sonra artık her şeyi bize bıraktı. Yani zaten onun kafasındaki, onun dünyasını da biliyoruz. Önceki filmlerini de biliyoruz zaten kendi ruh halini ve filmi de filan biliyoruz. Ve daha önceki toplantılarımızda filan kararını filan vermiştik neler yapabiliriz filan diye. Kamera hareketi olarak filan. Bazen spontane gelişen şeyler de oluyordu. Kamera hareketi şunu yapalım bunu yapalım filan diye. Öyle karar verdik. Yani en nihayetinde sonuçta filmde yönetmen karar veriyor. Yani sonuçta siz ne yaparsanız yapın. Всушност имавме на почетокот, бидејќи прв пат работевме и не се познававме воопшто со режисерот, имаше една недела кога требаше да се запознаеме и како начин на работа и густо и така натаму. Меѓутоа, набрзо кога свативме дека размислуваме во иста насока, тогаш све беше лесно затоа што остави се на нас. Се разбира, имаше моменти кога спонтано сите реагиравме и дававме идеи, импровизиравме зависно од сцената. Меѓутоа, имаше апсолутна доверба во нас и ги остави тие одлуки да ги правиме ние. Сребра. Благодарам. Добар ден и добре ни дојдовте во Битола и ви честитам за ова ремек дело. Колешката го отвори прашањето за како се работи во тандем. Дали вообичаено двајцата работите заедно на филмови? Имам 2-3 прашања, па за да не го одземам после вниманието ќе ги поставам па едно по едно. Како дојдовте до првиот кадар? Дали тоа е сцена која што мислам дека секој еднаш што го гледаше филмот нема никогаш да ја заборави и таа слика ќе ни остане врежена од филмот. Дали долго талкавте по тој прв кадар? Ајде третото после ќе го прашам за да не бе збунала. Sorunuz var şu an. Birinci yani bu filmden önce siz beraber mi çalışıyordunuz yoksa bu ilk
sefer beraber çalışıyorsunuz? Daha önce çalıştığımız bir filmimiz oldu. Biz normalde ayrı ayrı falan çalışıyoruz ama bazı filmlerde gerektirdiği dönemde mesela bahsettiğimiz Kalandar Soğuğu 9 aylık bir dönem çekim süresi olan bir filmdi. Çünkü 4 farklı sezonda falan çektik. Hatta bir sezon ikinci defa falan çektik. Kendi bazı planlamalarımız da işin içinde bulunduğu için beraber başladık ama filme. Sonra dönüşümlü olarak falan beraber çalışmaya başladık. Çünkü ikimiz de artık birbirimizin stilini falan verdiğimiz için devam ettirebiliyorduk. Yani bilmeyen birisi filmi izlediği zaman iki farklı görüntü yönetmeni olduğunu fark etmiyor bile yani. Aşağı yukarı aynı şeyler. За прво, што се однесува до првото прашање, значи имаат претходно искуство да работат заедно. Практично станува збор за филм кој се снимал 9 месеци во 4 различни сезони, така што ние бевме двајцата као директори на фотографија, меѓутоа имавме моменти кога се посебно работевме. Како и да е, кога ќе се изгледа филмот на крај, никој не би имал чувство дека станува збор за два различни директори на фотографија, бидејќи со текот на времето направивме еден заеднички стил. Keza bu film de aşağı yukarı 3 aylık bir zamandaydı. Bazen stüdyoda ben çalışırken orada doğuda bazı yakalamamız gereken kar fırtınaları falan vardı. Kürşat o zaman gitti o tarafa onları falan çekmeye. Yani Isto и за çok овој farklı филм. dil olmasın falan diye ikimiz böyle çalıştık. Исто и овој филм наложуваше да речеме да се снима во исто време во студио или да се долови, да се уснима некоја снежна бура. И затоа тогаш се поделувавме да го искористиме времето. Филмот се снимаше 3 месеци, така што некогаш бевме распрскани со задачите. Меѓутоа веќе имавме воспоставено еден заеднички стил, така што не пречеше во процесот. За првиот почетниот кадар. кадар. За првиот кадар. İkinci soru şuydu. Bu ilk kare çünkü it was mesmerizing for all of us. Nasıl bu kare geldi ortaya nasıl çıktı? Yani uzun zaman mı arıyordunuz yoksa biliyordunuz nerede nasıl ne olacak? Zaten Bilge Hoca'nın planlamış olduğu şeylerdi. Baştan beri planlamış şeylerdi. Bazı şeyler hani spontane falan geliştirdiğim şeyler. Hatta o karede ilk gün çekilmiş karelerden. Hatta ilk set günü olan kare değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. İlk set günü olan kare. Всушност имаше многу моменти кога импровизиравме и за локации и така натаму. Меѓутоа повеќето од работите веќе беа обмислени од страна на режисерот и особено тој кадар и всушност тој кадар беше прв кадар, односно прв ден снимање и прво почнавме со буквално тој кадар. Исто така, например, многу работи беа планирани, меѓутоа чекавме да заврне снег и некои сцени што беа планирани да се снимаат во јануари, се снима во февруари, затоа што чекавме едноставно да заврне снег и да постигнеме таа фотографија што беше замислена. İlk karenin sabit olması ilk gün -33 olduğu için herkes dondu. O yüzden kamera bile hareket etmiyordu. -33 derece başladık ilk gün yani. -33 derece. Првиот ден на снимање, температурата беше -30. Ние не бевме навикнати на тој студ и буквално сите бевме замрзнати и решивме да го искористиме денот само за тој план. И така, мислам, се беше фиксно и ние бевме замрзнати и не навикнати на студот. Дали може да ни ја искоментирате сцената на излегување зад сцена? Извинете, не Си го земат? Да, сцената во која што главниот актер излегува од сцената и оди позади сцена. Evet yani aslında 3 tane galiba değil mi Kürşat? 3 tane farklı plan çektik. Böyle yabancılaşmayla alakalı başka yerlerde falan çektik ama en nihayetinde Bilge Hoca da söylediği kadarıyla o bile bilmiyordu ne koyacak mı koymayacak mı falan diye son kararı aslında onun yani ama Тоа беше последна одлука на режисерот, меѓутоа ние и во текот на снимањето направивме 3 или 4 такви сцени каде што се одвојува нели дејството, излегува надвор од самиот наративен тек. Меѓутоа режисерот одлучи да влезе тоа беше негова одлука и последна одлука.
Повелете. Čujem. Da. Prije svega da čestitam na odličnoj, dobar je film, ali za mene najveća vrijednost je upravo fotografija u ovom filmu. I mislim da do kraja, bar od ovih filmova koje smo do sad vidjeli, a nadam se, mislim da do kraja nećemo vidjeti bolju fotografiju na filmu. Ono što bih želio da vas pitam, u stvari prvo da konstatujem da je u ovom filmu meni što je izuzetno značajno da realne scene djeluju kao i realne scene djeluju kao realno. I kod vas vi ste uspjeli da napravite upravo tako jedan spoj koji ja do sada na filmu nisam vidio. I ujedno pitanje, kažete da ste radili, to je zaista neobično u duetu kad rade snimatelji, a da li mislite dalje da nastavite da radite tako zajedno u duetu i da li ćete, ili da li već imate neki plan za neki novi film i je li opet saradnja sa ovim rediteljem? Ne, jedno je prašenje. Would you continue to work together as a duet in the film? And Biz daha sonra bir film daha çektik. O da Türkiye'nin en önemli yönetmenlerinden Zeki Demirkubuz. После овој филм ние практично снимавме уште еден филм заедно на еден исто така многу значаен турски режисер Зеки Демиркубuz. O da А тој филм во моментот се такмичи за Златен портокал. Една од најзначајните турски награди е тоа. Antalya. Next plans, maybe working on something new. Aslında Kürşat'ın birkaç tane projesi var. Benim 2 tane projem var Kasım'da başlayacak olan. Bir de Ocak'ta başlayacak olan başka bir projem var. Şimdilik bunlar var yani şeyde. За сега башка. Başka evet. Yani Башка. ayrı. Ayrı yani. Во декември, во јануар треба тој да започне еден проект, меѓутоа овој пат станува збор за башка. Повелете. Hayır başka. Ви честитам за вашата работа, прекрасен филм, многу ми се допадна. Она што ме фасцинираше, тоа беа фотографиите. Делуваа малку надреално и може би прашањето не е до вас, но ме интересира дали имаше некоја интервенција во самите фотографии. Çok güzeller, böyle bir intervention var mıydı? Od koja spek intervencija? Mislite filtri takvi работи? Color correction ya da böyle Tabii ki az çok oluyor mu? Galiba medium format çekilmiş medium format fotoğraflar onlar yani. onların şu an İstanbul Modern Sergisi var. Evet. Hocanın, yönetmenin uzun süredir çalıştığı işlerinden. Биле фотографирани во медиум формат, меѓутоа бидејќи тоа се собственост и дело на самиот режисер, не знаат точно колку е интервенирано и дали е интервенирано. Она што дознаваме сега е дека во моментот има изложба во Истанбул на неговите фотографии. Може да се видат. Да, на фотографиите од филмот садржи во филмден. Onun çalışmalarından bu filmde de kullandığı fotoğraflar. Значи сите негови фотографии, меѓутоа има и дел што се баш од овој филм. Одлична информација е, ако се тука присутни од офицерскиот дом од Кицот, може да проба да ја донеса таа изложба, баш би било истинско место овде во Битола. Или може на следната година на браќа Манаки да се потрудиме тоа да го донесеме. Се сеќавам дека имавме една одлична изложба. Кристофер Дойл, така беше, доре неговите соработникот на Вон Кар-вај, значи снимател на Вон Кар-вај, имаше една изложба овде кај нас во Центарот за култура. Tabii Bilge Hoca'yla konuşmak lazım tabii bu durumu.
Onu da söylemek lazım. Çok güzel olabilirdi, evet. Yani şimdi nasıl çalışıyordunuz çocuklarla? Çünkü söylediğiniz gibi çok soğuktu. Yani sonunda çocuklar uzun zaman çalışıyorlardı. Nasıldı? Yani aslında iç mekan olarak sadece birkaç tane okul iç mekanı kullandık farklı okullarda. İç mekanları zaten ısıtıyorduk. Yani onların sonu yoktu. Dış mekanlarda çocukları belli kısa sürelerde falan çalıştırıp tekrar içeri ısıtıp tekrar dışarı alıyorduk. Ama genelde filmin %80'i sanırım da hep iç mekan stüdyoda falan çekildi. Bütün iç mekanlar. Yani öğretmenlerin kaldıkları ev, okullar hariç hemen hemen hepsi stüdyoda çekildi. Çünkü doğal şartlar çok zor olduğu için de öyle yapıldı yani. Çocuklar genellikle oradaki kast hep o bölgenin çocukları. Evet, o da var yani. Значи, сите интериери што ги видовте во филмот беа снимани во студио. Или ако неколку реални локации што користевме, тие имаше грење апсолутно во сите тие локации, а сцените што беа снимени надвор дека децата играат, тие се трудевме да бидат што е можно пократки, снимавме некое време, па после влегувавме внатре да се стоплат децата, па повторно излегувавме ако требаше нешто да се доснима. Од друга страна, имаше за нас бенефит за тоа што сите деца што ги видовте во филмот беа од тој регион. Добро, ви благодарам. Благодарам на гостите. Се надевам да ќе имаме можности и понатаму да се дружиме на овој фестивал. Biz teşekkür ederiz. Burada olmak onur verici bir şey. И се надам дека ќе останете до крајот на фестивалот. Мислам дека имате големи шанси да бидете. Bilmiyorum. Ya bizim için burada olmak da çok onur verici bir şey. Çünkü çok değerli bir festival bizim И için. за нас е неверојатна чест што сме присутни на овој фестивал, бидејќи е самиот дели во себе наменет за кинематографија. Yani bu kadar. Тоа е тоа, ви благодариме многу. Да. Јана, така. Спремни сме. Спремни сме, ама го чекаме техника да му дам знак, рекла сме спремни. Кај дечко? Okay. Фала ви, здраво на сите. Со нас е Ракел Фернандес Нуњас, кинематограферката на Анка, филм кој што го гледавме вчера во надпреварувачката програма за најдобра камера во документарен филм, долгометражен документарен филм. Ракел добре дојде во Битола.
Hello, welcome everyone. Right now we have a press conference with the cinematographer Raquel Fernandez Munoz, the cinematographer of the film Anka. The cinematographer of the film Anka that we saw yesterday in the competitive program for best cinematography in a long documentary. Jaz сега ќе свртам на англиски, за да имам директен контакт со Ракел, Ана ќе може. So, Raquel, I will switch to English so we can have direct conversation, and Anna will support us with the Macedonian translation. Anka is basically a film which is created within a very specific context. It's a film that speaks close to survivors of violence, gender-based violence, and extremely, let's say, patriarchal setup. And I would like to mention that the space and the day that I'm talking from, we had a screening of Anka just few hours after one of the worst femicides done in Macedonia in the last couple of years. Yesterday we had a woman who was killed by her ex-partner who stabbed her more than 40 times. And for me it's impossible not to make a direct connection. You work for a long time with Helene, and I would like to start by asking how can we document and transform these documents into art projects that speak close to the survivors, why it's important, and how can we not, let's say, repeat the violence and the trauma within the image and the cinema. Филмот што се прикажуваше вчера е ставен во еден многу конкретен контекст, односно станува збор за лица што преживеале насилство, родово базирано насилство, жени што преживеале родово базирано насилство во многу конкретен, длабоко патриархален контекст. И вчера не можам ова да не го поврзам со моменталниот контекст, просторот и времето во кој што се одвиваше вчерашната проекција. Беше само неколку часа откако дознавме за еден од најлошите случаи на фемицид што се имаат случајно во нашата земја во последниве години, кога жена беше избодена над 40 пати до смрт од страна на нејзиниот поранешен партнер. И сега неизбежно е да се направи ова директна врска. Она што би сакала да ве прашаме на каков начин, затоа што многу долго работите на оваа тема и долго соработувате со режисерката, така? Како може да се направи филм, да се документира и да се преточи во некаква уметничка форма, овој тип на доживување, значи како да се работи со преживеаните, без дополнително тие да се истравматизираат и да се продолжи на некаков начин нивното страдање. I'm so sorry to hear about, no, I'm so sorry first to hear about this femicide. And yeah, this is our reality, no, right now. And of course, right now, we got more visualization, no, and more news about all these crimes, no, against women than before. It was possible the same, but we didn't have the information. And right now, I don't know, there are some kind of project as Anka that wants to point like the importance of to talk about these crimes, but without repeating the violence to the victims. This was our kind of beginning, no, point of Helene and I about to achieve, no, this project in the way that we didn't want to reproduce in the victims any kind of trauma, not doing this film. Жал ми е што слушам за овие лоши вести. Да,
насилството врз жените е факт и нешто што постои во реалноста, со тоа што сега поголеми се шансите за таквите настани да слушнеме и да имаме вести и дури да се визуализираат, за разлика од порано, кога еднаков број на злосторства постоја, меѓутоа некако тие вести не одминуваа, не им се даваше толку големо значење. Инаку да, постојат проекти како Анка што сакаат да ја истакнат важноста за тоа колку е важно да се зборува за она што го преживуваат овие жени, меѓутоа без да се при тоа да се репродуцира насилството кое што тие го доживеале, без да се ревиктимизираат на некаков начин, и тоа ни беше нас појдовната точка. Кога разговаравме со режисерката Хелин, се договоривме дека ќе направиме таков филм, меѓутоа она што никако не смееме да го направиме во текот на снимањето и да го репродуцираме насилството врз жените. Односно да ја репродуцираме траумата. Yeah, it's really important to know that Helin Selik, she's Kurdish, born in Turkey. Her kind of, I don't know, history, like a Kurdish person, she is connecting with honor killings. I mean, as a history, in the region, and that's why for her it was really important to do a research about the honor killing in Jordan area. She is an art therapist herself in Austria, and she spent 6 years researching these kind of honor killing crimes in Jordan. And after these 6 years, it was kind of the point to start creating a team to collaborate together with some of the survivors of these crimes. Важно е да се спомне дека Ангелин Фелик, така? Челик. Челик е всушност самата има курдско потекло, родена е во Турција, и она што е типично за овој етникум е тоа што имаат историја на убиства од чест, од побуди, од такви побуди, убиства за чест, и за неја беше многу важно да се проговори за оваа тема, па затоа помина 6 години истражувајќи, моментално таа работи како терапевтка со уметност, арт терапи, во Виена, во Австрија? Во Австрија, и заради истражуваше 6 години во Грузија како се одвиваат овие во Јордан. Во Јордан како се одвиваат овие убиства на територијата од која што и таа потекнува. Yeah, our focus always it was to really explore the trauma of these survivors, and we didn't want to locate straight away geographically these crimes, because we understood that this violence against women is all over the place. It's not just in several areas, it's everywhere. And our kind of collaboration, it was trying to connect with these women through their own kind of traumas as well, our own kind of traumas as a women ourselves in the team. We were 5 women, the sound engineer, my focus puller, the translator, Helena and I on set. And this is kind of really important right now in our contemporary, kind of contemporary moment. Then it's the first time in my case, after 25 years, that I'm doing a project just with female professionals. Then we can achieve this kind of intimacy with these situations. For these survivors, I mean, to be in contact with any men is almost impossible, because they are hiding from the world because of all the crimes that they receive and all the torture and everything. That's why the only possibility to achieve this kind of project, it was through kind of the womanhood.
All female crew. all female crew, yes. Нас од почетокот фокусот ни беше врз тоа да ја разработиме, да ја истражиме траумата што ја преживеале овие жени кои што претрпеле кривични дела базирани на насилство, односно претрпеле насилство врз жени, и не ни беше толку важно географски да определиме од каде доаѓаат тие случаи, затоа што тоа е феномен што е присутен секаде. Не сакавме географски да го фиксираме како нешто што постои само на едно место. Понатаму работата со овие жени, да се допре до нив, беше доста тешко и поради тоа се одлучивме да работиме со екипа што ќе биде, се состои исто така само од жени, така што на сет на снимање бевме јас, мојата фокус пулер, жената што го работеше фокусот, преведувачката и ние две, режисерката и снимателката на звук. Сам дизајнер. И снимателката на звук, и тоа беше се, затоа што за да тие жени всушност доколку не беше така, не се состоеше екипата само од жени, за овие жени ќе беше многу тешко воопшто да проговорат, меѓутоа на овој начин тие се кријат од мажи, не сакаат воопшто да стапат во контакт поради последиците од тие дела што ги претрпеле, кривични дела, злосторства што ги претрпеле, и мислам дека тоа што бевме само жени доведе до една интимност и на тој начин успеавме да го направиме филмот. Thank you, Raquel, for sharing about the ways of working directly on set. I think this is one of the issues that is extremely important in general, and I would like to link this also with the tendencies in the film industry for introducing practices on set which go against any kind of possibility of reproducing gender-based violence. So thank you for speaking about this. And now I would like to kind of make a direct link with the image itself, because Anka is a film that in a way can be considered a visual archive of survival. The image itself speaks of trauma without, in a way, any kind of clear graphical reproduction. And your approach, it's very intimate and very, in a way, inviting, while we are facing some of the most cruel forms of violence. And you reach this in a way not only through the framing, which is extremely intimate, fragmented, we never see any kind of full idea of what happened, even in the space where the characters are, but also through the light, through the transitions between the different states of mind, as if we are inside and as if we are present in the inner landscape of the survivals. Can you talk a bit about the visual approach? How could you find the language, the cinematic language? Сега, да, многу ми е мило што зборувате за ова, што потегнувате вакви важни прашања, и слушам се повеќе дека на многу снимања се воведуваат практики кои што исклучуваат било каква можност да се репродуцира или да се создава насилство врз жени или родово базирано насилство. Сега преминуваме малку на самата фотографија. Анка може да се смета за еден визуелен архив на преживувањето и фотографиите, меѓутоа сето ова е изведено без никаква експлицитна репродукција на она што се случило. Дури во ниту еден момент ние не знаеме што точно им се случило на овие жени, меѓутоа преку суптилното кадрирање, преку осветлувањето, успеате толку да не приближите до протагонистите што се чувствуваме како да сме ние во нивниот внатрешен пейзаж, како да можеме да се поистоветиме. И сакав да ве прашам како го успеавте ова во визуелна смисла. Yeah, the first conversation that I got with Helene, it was like 3 years ago. And she knew I was kind of close to the Middle East kind of area. I worked there several times in my life.
And she got as well the kind of the information that I work with artists before. And that's why the moment that we start talking, she exposed clearly that she is not a filmmaker itself. She doesn't have kind of filmmaking knowledge. She is a conceptual artist. And that's why she asked me like a straight collaboration to create the visual, because it was all based in ideas, right? And the main idea that it was on the table, it was to create something haptic, something that you can feel instead than you can direct say it. You can just through our tools in cinematography, we can approach the feelings, right, of a character and how these feelings kind of be translated into image. And of course, when a cinematographer receives this kind of, deal, is a thing, right? Because you need to really be close to an artist and in their own kind of knowledge is many art theory, than for us filmmakers, we are missing this kind of art theory sometimes. And for me as a cinematographer, when I start working with artists, it's about to read everything that they've been collecting in all kind of the knowledge that they have as an artist, to start from kind of this kind of mind. It's not about how many shots we are going to create here in this scene. It's about this is the theory that you need to read just for you to translate my ideas in Images. image, yeah. And Кога започнавме да разговараме со Хелин, таа ми ги даде главните информации. Јас почнав да размислувам како сето тоа би се преточило визуелно, затоа што таа уште на почетокот ми кажа дека таа не е филмадживка, дека таа нема искуство со снимање на филмови, затоа што самата е концептуална уметница. И она што го побера од мене беше да дискутиравме околу незините идеи и како тие идеи и чувства на протагонистите да се преточат во визуелен приказ, како да се направат слика. Затоа што, за разлика од кинематограферите, кои што многу занаетски работат, уметниците се многу подковани со теорија и имаат многу идеи кои што потекнуваат од таа теорија, па затоа ми ги даде цела таа теорија, сите незини идеи да ги прочитам, за да можам потоа јас некако визуелно да ги прикажам. And practical kind of, ideas, after to read and after to talk, and understanding as well these women traumas. Yes, I mean, of course. Not really deep because, I'm not therapist, to understand, but I can feel, the traumas, and I worked before in another projects with women and they've been through the same thing, right? To start from this kind of tips, I decided to introduce to Helene the idea of working just with one lens on set. And for me, the lens that is kind of linked with our point of view, the clear one, is the 40 millimeter or 50 millimeter. Then this is meaning that if I want to get a close-up, I have to be close. And this is Maybe just to say that this is the human eye. Yeah, exactly. It's kind of our human perspective, right? This meaning for us, if a character allow me to be close, we are going to get this closer, like the physical contact I'm talking about. And if the character in that case doesn't want to be that close, I cannot get the close-up that we need to understand, like everything that is happening inside of them. You excluded the possibility to use zoom. Of course, zoom or long lens or even wide lens, then
no, than get, I don't know, like at the scale really small, no, the character in a big Yes. room. I mean, it's just, it's something to understand, to work with the respect of the character that is working with you, or in the opposite, no? The respect of each other, right? If I want to read your mind, I need to be close. Did you allow me? No, do you allow me to be close? This is all these kind of feelings. No? Relationship. Yeah. И потоа од сета таа теорија што ја научивме, преминувавме на следниот чекор, тоа беше да се разбере траумата на овие жени, она што тие го поминале. И секако ние не можевме да ја разбереме толку длабоко. Јас не сум терапевт, меѓутоа да се почувствува, да се доживее и да може да се прикаже тоа визуелно. И размислувајќи за ова, јас си ја предложив на режисерката идејата да снимаме само со еден објектив. И го избравме објективот 4-15 милиметри. 40-50. 40 и 50, да. Тоа е 40 и еден, 50 милиметри, кој што е сличен на човековото око. Тоа значеше дека за да добиеме крупен кадар, мораше да се приближиме до протагонистката. Ако протагонистката не ни дозволи да се приближиме, не сака од таа близина да работи, тогаш ние гледаме од одредена дистанца. А всушност објективот, како што знаеме во кинематографијата, го прикажува окото, односно на гледачот. Така што ако и гледната точка на гледачот, ако не можеме да се приближиме, работите ни остануваат малку понејасни. Така што решивме воопшто да не користиме ниту широкоаголен објектив со кој што оддалеку ќе може од далечина да ги снимаме протагонистките, ниту пак оне што е за зум, за да може од близина. И на тој начин се воспостави еден вид на меѓусебна почит помеѓу оние што работеа на сетот и протагонистките, затоа што за да дојдеме блиску до нив, да се види емоцијата и одблиску сите фацијални експресии, беше неопходно тие да ни дозволат, а ние да се приближиме физички. Thank you, Raquel. I would like to stop here in favor of the time and respect for also everyone. Thank you so much for coming and staying with us, and I hope that this is only the beginning of a long-standing relationship with Manaki Film Festival. Благодарам многу. Ќе прекинеме во интерес на времето. Се надам дека ова е само почеток на еден долготраен однос и врска со Манаки. Thank you. Do it in English so we can try to be faster, as we also have Guillaume and another guest. So my great honor is to have Guillaume Grontek, the DOP of the short film A Short Trip that we saw yesterday, directed by Erenik Bekiri. The film just had a premiere at Venice Film Festival, which is already a tremendous success, but it achieved even bigger success as it won the Lion for Best Short Film. Ми е представа задоволство што можам тука да ви го што со мене гости на Гиом Легронтек, кинематограферот на филмот Кратко патување, што беше прикажан вчера, во режија на Ереник Бекири. И уште она што ми е поголемо задоволство е тоа што филмот имаше своја премиера на фестивалот во Венеција, меѓутоа и го доби златниот лав за најдобар краток филм. This is not your first collaboration with Erenik. You also did together the short film The Van, which actually it premiered in Cannes and it won the special mention jury special mention Golden Camera 300 here at Manaki. So we are very glad to have you here. But tell us, how did your collaboration started? Ова не е ваш прв филм што е прикажан на Манаки, затоа што го заедно претходно и соработка со режисерот, затоа што претходно го имавте филмот Комби, кој што беше прикажан во Кан, имаше своја премиера, а доби тука и посебно признание од малата златна, од журито за малата златна камера на Манаки. Па како ви е чувството? Bonjour, I'm super happy to be here again. Film. Last time I couldn't make it, so this year I say, okay, I have to be here, and I'm super happy and proud to be part of the festival. Thank you for this selection. Merci beaucoup.
And to answer Erinik, we met Erinik. I say we, now it's strange. Erinik and me, we met in 2018. He was looking for a French DOP because his producers at that time French wanted him to work with a French DOP, and I think he was interested by. And he cast some DOPs, and then he called me. We had this first meeting, and okay, he said, okay, I'll call you back soon for this project, The Van, which I read, and I was like super happy to get the script. And then I didn't get news for a month. And so his producer called me and told me, like, okay, he's going to work with someone else. And I'm like, oh my God, I'm losing this script, this director. And a month later, the producers called me again and said, okay, Erinik lost his first choice DOP, but he still want to work with you. And so I said, okay, it's too late now. I'm on something else. And my ego just said, okay, you have to call back. And I called back the producer 15 minutes later and tell them, okay, I want to do the film. And we started like this. So, how beginning? Ви благодарам многу за поканата, навистина ми е чест што сум тука и за претходниот филм не можев да дојдам, меѓутоа тука еве сум со уште еден филм, како ваш гостин, тоа ми е големо задоволство и навистина сум горд. Инаку со режисерот Ереник Бекири се запознавме некаде во 2018 година. Тој имаше француски продуценти кои што му налага да избере за тој претходен филм Комби, да избере француски директор на фотографија. Тоа му беше услов, па тој мораше да направи кастинг. И потоа се слушнавме, бев на средба, разговаравме и дури по еден месец ми се јави од продукција и ми кажат дека не сум избран за тој проект, што ми падна жал, си реков, ете го изгубив ова сценарио, тоа е тоа. И потоа по уште еден месец повторно ми се јавија да ми кажат дека не го добиле првиот избор на кинематографијар, па сега ме бараат мене. И на што јас одговорив, ништо, касно е, на друго работам, меѓутоа по 15 минути егото малце ми спласна и се јавив и така започна нашата соработка. Yeah, I think it's very much a filmmaker's story because we are used to things not happening at first, but then whatever doesn't happen, actually it's maybe for a greater good because now you're a tandem and I know you're preparing something else as well. The reason I ask you how you met and how was the collaboration, because in the short trip, also in the van, it's a story about sacrifice and love and generations and generation that has went through this kind of trauma of separation, of living on different continents. It's a very much the story of Albanian nation, but really the story of every Balkan nation here. We are very familiar with these feelings, but how was it for you to try to get close to these themes? Was it difficult? Was it a challenge to understand this generational trauma? Кога снимаме филм, многу често се случува тоа да не испаднат работите како што е замислено од прво, меѓутоа можеби за подобро, затоа што на крај се добива еден резултат што е на очекување и вие на тој начин веќе станавте тандем со Ереник. А во однос на самиот филм ве прашав за соработката затоа што и во овој филм и во претходниот филм станува збор, темата е жртва и разделба и огромна љубов што ја прават генерации, и тоа секако дека е генерацијска приказна на албанците, меѓутоа е приказна и на сите други народи од Балканот. Посакав да ве прашам вас како вие се поврзавте, колку тешко ви беше да се поврзете, да се пронајдете во ваков тип на теми? I think the themes he's working on are universal in a way, so it doesn't matter where you're coming from, it's just like you embracing the honesty. It means like you have to find the right distance to achieve the craft. So even it's the subject is very political, I think the humanity is stronger than this, and so it talks to everybody, and that's really what like grabbed me in his world and in his writing. Absolutely, I agree. I think that. Oh, sorry. Мислам дека темите со кои што се занимава тој се реално универзални. Не мора да потекнувате од некаде за да може да се идентификувате со тоа. И неопходно е во вашиот начин на работа да пристапите со искреност и да ја најдете вистинската дистанца за да ја раскажете оваа приказна. Освен тоа, приказната е многу политичка и мислам дека има една димензија на широка хуманост во која што секој може да се пронајде.
Yes, that's what I wanted to say. I agree. I think when a cinema is solely political, it could be a pamphlet, but this is more universal. It's a human story. So. Често филмовите се толку политички што се претворуваат во памфлети, меѓутоа ова е многу поуниверзално и хуманата димензија е она што пленува. And you already mentioned what was my next question, a short trip, which is actually a long trip as we are seeing in the film. It's also an emotional journey. And how did you, let's say, found the right distance of the camera to the characters? Was it something that you planned? Did you rehearse? Did you set up a certain regulations? We're going to use this kind of lens and we're only going to go closer at this moment. So. Да, она веќе спомнавте делумно она што сакав да ве прашам следно, бидејќи ова е таква човечка приказна, на кој начин решивте каква ќе биде дистанцата од актерите? Дали на кој начин одлучувате кои објективи ќе бидат, од каде ќе бидете поставени, како ќе ги снимате? It's a good question. I think we plan to find the right distance earlier in the process of preparing the shoot, and we really decided to get really close to her mainly, and we achieved that by using a large format optical system, because we thought that the presence of the character of her would be really, it's going to devastate the subject and the humanity and the love and the lust and the faith. So we stick to her, and actually what is very nice, and I have to say it, Pauline Pallier, the editor, she just get it great, and I love to work with her. It's our second project, the three of us, and it's really fluid, and really I go to the editing room, we speak, we get coffees for sure, and then she sends new versions and we go back in the editing room. And I think we finished just Luana Bajrami, the actress, and that's it. Well, it's very chirurgical surgery, and so we found the distance really quickly, because we only had 5 days of shoot, so you have to be sure of what you're doing. Добро прашање, да, растојанието, дистанцата со која што снимавме, ја разговаравме многу во текот на подготовката, во текот на подготвителната работа пред да одиме на снимање, и во текот на тие разговори решивме дека ќе снимаме и претежно ќе го покажуваме женскиот лик, и дека ќе користиме лаунч оптички систем. Широк диапазон на објективи. Широк диапазон на објективи, и дека таа претежно ќе ни биде она што ќе снимаме, до кое што ќе бидеме блиску, затоа што сметавме дека доколку сме блиску до актерката, до главниот лик, женскиот главен лик, најдобро ќе можеме да ја покажеме и љубовта, стравот, траумата, очајот, разделбата, сите емоции што се случуваат во овој филм. Понатаму, исто така имавме многу интересна соработка со монтажерката, која што е многу добра, исклучително добра, и таа веќе втор пат работи со нас, многу добро заеднички соработувавме, и соработката ни одеше на таков начин, таа многу флуидно ги прави резовите, па ќе одевме, ќе пиевме кафе, ќе разговаравме, ќе ни дадеше една верзија, ќе ја погледневме и уште една верзија, продолжувавме да се враќаме повторно во собата за монтажа, и на крај хируршки прецизно завршуваме со кадар врз главниот женски лик, со крупен кадар. Yes, in the interest of time, I will have to stop here, although that actually was part of my questions, to ask you about the collaboration with Luana Bayrami, who's playing the main female character, and she's a big rising star both in France and in Albania and Kosovo. She's also an actress, but also a director who has already directed 2 feature films, and she's very young. I think she's 21. The films had great success as well. So I was really curious to hear, how was it? How do you direct a director who is at that moment in the role of an actor, but Guillaume is still here, so feel free to approach him and to talk in private. And I just wanted to thank you for being here, and I hope we will have you here back with next projects. Merci beaucoup. Of course. Merci. Невенка, ако сакаш последно да ти го преведам.
Со нас е Неритан Зенчирај, еден од кинематограферите и режисер на Светло на светлината, кој што го гледавме вчера на документарната програма. Филмот е номиниран за најдобра железна камера 300 во краток документарен филм. We finished with the last press conference for today. With us, we have Nerita Zingiria, who is one of the directors and cinematographers of the short documentary film that we screened yesterday, The Light of Light, and is in the race for the small iron camera for the best short documentary. I will now switch to English. Neritan, maybe we can start with, first of all, I would like to say, of course, thank you for bringing the film to Bitola. But I have to start by saying that when I first saw the film, I was extremely jealous, and this is because I cannot enter Athos, which you don't have to introduce here because we are neighbors and we know very well, and there is also a legend around the place. My question is how come that you encountered this idea of entering, and how did you end up discovering this amazing archive of photography on glass plates? Is the techniques that actually the Manakis used also in when pioneering photography? Yeah. Just a short moment. Ви благодарам многу што го донесе вашиот филм тука на Манаки, и морам да признам дека првпат кога го погледнав бев доста љубоморна, затоа што сфатив дека јас не можам да одам на Атос, а Атос не мора нешто посебно да го представувате тука. Соседи сме и добро сме запознаени со целата негова убавина и сите легенди, и ме интересира како ги откривте тие фотографии таму, што се техники и снимки искористени таму, што се многу слични на оние што ги користеле и браќата Манаки кога ги правиле своите пионерски чекори. So we go way back in 2017, and I was in a kind of particular mood regarding cinema. I grew up inside a cinema, actually. I worked as a projectionist as well when I was young, because my parents' place is across really important art house cinema in downtown Athens. So I'm really connected to the Seven Arts, and I'm really connected to a film that tried to evolve, let's say, the filmic language. So in 2017, I was really tired from the films that I was watching at that time, and I was struggling with finding something that would help me also redefine myself as a filmmaker. And I don't do commercials, I don't do video clips and so on, so somehow I got this commission from an architect that I really admire, who was born in Uranoupolis, which is the last village before the entrance. And I've never heard anyone who was born there, so I was like, okay, let's do this film about your architectural office, because he was hugely inspired when he was younger by the monastic typology of architecture. But I told him that I want to enter, and I enter in my short trip, because the maximum you can stay is 4 days, and you have somehow also to justify where you're going in. So in these 4 days, I was, along with my sound engineer, we were taking some glimpses of the monastic life, and in the very last day, a monk approached me, and in the discussion, he was willing to share about the archive that the monastery had found and preserved. And it was actually the monk who is called Monk Nifonas from Simonometra Monastery. He's 10 years older than me. He had found them, and he had restored them in this DIY, let's say, computer and small scanner by himself. He had cleaned them. So I had in front of me, in the most difficult time of my artistic, let's say, life, a great example of someone who found an archive and tried to work with it. And, it was the butterfly effect. It came to me, and I knew from day one that I had to do something with it. I didn't know that it would end up in a film, but I knew that I had to return to the monastery and find more. Значи, да се вратим да видам како почнавме. Да, јас првпат стапив во контакт и отидов во контакт со овој материјал во 2017 година, кога што беше еден доста тежок период во мојот живот, затоа што веќе работев како
Проекциониста. Проекционист, може имаме и друг спорт, добро. Како проекционист Киноприкажувач. Киноприкажувач во една артхаус кино во Атина и од многу мал сум запознаен со седмата уметност и многу поврзан со неа затоа што и моите родители работеа таму. И бев во една криза затоа што сето она што го гледав не ми се допаѓаше. Не сакав да работам комерцијално, ниту видеоклипови, нити друг тип на комерцијална уметност а се што гледав, сите филми што ги гледав ми беа веќе некако досадни, се обидував да најдам начин како да го редефинирам сопствениот, да го реоткријам сопствениот филмски јазик. И во тој период ми пристапи еден архитект кој што е роден во Уранополи и претходно тоа е последното село пред Атос, пред да се влезе кон манастирските поседи, и тој сакаше да беше многу фасциниран од архитектурата во селото каде што работел и сакаше таму да одиме да снимиме филм за тоа. И додека тоа го работевме, еден период и влеговме во Атос, кратко е таму, мора да го оправдате одењето и најмногу може да се задржите 4 дена. Меѓутоа таму запознав еден монах кој што имаше архив и го имаше цел архив на фотографии и на други снимки што беа останати во манастирот, ги имаше реставрирано. И сватев тогаш дека е еден човек кој што без да има некаква посебна причина зел, реставрирал фотографии, тоа имаше тој butterfly ефект на пеперутка врз мене и јас почнав да се занимавам со тоа, знаев дека нешто ќе направам иако во тој момент не знаев дека ќе завршиме со филм. Just to add that, to me, what is really interesting to see and what distinguishes us, let's say, from one filmmaker to another is how we deal with time. So to me, it was really interesting and challenging to find a way to record the landscape, which doesn't have a reference in a timeline. It doesn't have a start and the end. So whether it will have been really longer or really shorter, the question will have been how do you achieve this level of anonymity? Because it's basically a docufiction, so we're speaking about a hybrid of many different formats. How do you achieve this level of anonymity in which you don't understand who shot what in order to actually feel a glimpse of life? This was the goal. This was my approach, my will. Now, I don't know if I'm on it, but yeah. Mm-hmm. Да, јас сметам дека она што според кој што се разликуваме како филмачи и како кинематографери е начинот на кој што пристапуваме кон времето, на кој начин го обработуваме и прикажуваме времето. И сакав јас да имам еден пейсаж во кој што ќе нема почеток и крај, во кој што ќе нема некаква хронолошки редослед. И бидејќи ова е докуфикција, се користи повеќе жанрови и повеќе техники од различните жанрови, главната цел ми беше она што ќе се гледа да не се знае кога е направено. And this is an introduction also to let's say, my second question, which is the film goes against the clock time. It becomes more about the organic time. It becomes more about an experience that started maybe today, but continued 100 years ago, or vice versa. We don't know, and this is somehow not important. And in a way, for me, the image becomes a document of the timelessness of an experience, let's say. And this is not only achieved through the use of the archive and the play between the original footage and so on, but also with the editing, which in this case is an important part of the visual approach, I would say. It's part of the, even if you want, of the cinematography itself. So maybe you can talk a bit about the collaboration among all the three of you, because you have a kind of a say in the editing. Да, всушност она што веќе наблеговте во моето второ прашање што сакав да ви го поставам, во филмот не се занимава со хронолошкото време, туку со органското време, односно зборува за искуство кое што можеби почнало денес, а ќе продолжи по 100 години. Сето тоа е некако нејасно и всушност се занимава, главната тема е безвременската природа на искуствата. И дали тоа ќе се постигне преку архив, дали ќе се искористат тие снимки или ќе се направат нови снимки, останува целосно нејасно. Меѓутоа во сето ова игра голема улога и монтажата, затоа што тој премин промеѓу архивски снимки и моментални снимки е многу незабележлив и затоа сакам да ве прашам и вас, затоа што нели цело време испреплетено работите, како одеше таа соработка? It's interesting because in these kind of films, to try to find the right rhythm, the most organic rhythm for the film itself, it's like trying to catch with your bare hands a bird. It's a rhythm, it's a liquefied reality, an inner reality of every shot. So that's why you have
longer shots that feel really fast, and the opposite. The majority of the film was shot inside Mount Athos, and it had to be, in order to achieve that level of anonymity, I had to be by myself, which means that I had film rolls. I went by a Bauer 512 Super 8, and I shot a lot of rolls, and I wanted Super 8 because somehow it's an obsolete, archaic, let's say, method of recording, but at the same time, you cannot take your eyes away from it, and it was good as a technological station in between the material I had. So the majority of it was inside, and then the pandemic hit. And it's interesting if you think that the film was shot in an isolated place, that entrance is not allowed, and the editing had to happen in the most isolated period of modern era, let's say. So I needed some extra shots, which they would bring a better glue in terms of, let's say, giving some reference of narration. That's why I shot with my closest colleague, Christina Mumuri, I've worked with since 2008. She's my DOP in almost everything I did. And we did the shots with the monks going uphill, and with Yorgos Balsamis, who is a dear colleague as well, we did the deer scene, which was also a proper shooting, in order somehow to glue and to give a more metaphysical feeling, yeah, another code, let's say. Plus, it's always nice to have DOPs around you, because they push you to your creative limits, let's say. Yeah. Да, но оно што ми беше мене многу важно е да се фати точниот ритам на светлината и точниот ритам на филмот, затоа што понекогаш е многу долги кадри, ви поминуваат за секунда, ритамот влија од самиот начин на кој што го искусувате филмот. И поради тоа најголем дел од снимките се, и за да се зачува тоа чувство на анонимност, на непознатост на тоа што е и како е, најголем дел од снимките беа направени на Светагора. Снимав на Супер 8 филм. Супер 8 и истрошив многу ролни, го искористив затоа што е истовремено и архаично, меѓутоа и добар премин кон современоста дава. И многу значи истрошив многу ролни, и меѓутоа понатаму кога во меѓувреме почна и пандемијата, и интересно е тоа што да се размислува за тоа дека снимен е филмот во Атос на Светагора, што е едно изолирано место, и истовремено е снимен во период и работен во период кога цел свет искуси таква изолираност и затвореност. И понатаму ми треба уште меѓутоа дополнителни снимки, и тогаш се обратив на мојата соработничка Мурмури, со која што работиме од 2008, таа е директорка на фотографија и има работено за сите мои филмови, и заедно со неја снимивме сцената кога монасите се качуваат. И понатаму се уште ни фалеше некое лепило што ќе ги спои и ќе направи незабележливи премините и анонимноста во филмот, и заради тоа ангажиравме уште еден соработник. Меѓутоа секогаш добро да работите со директор на фотографија, затоа што ве туркаат да го дадете најдоброто од себе. And in favor of the time, I will stop here, and I will thank you, Neritan, for joining us. Oh, it was a pleasure. It's beautiful. It's beautiful. Thank you. I hope this first time visit to Manaki will become the first in many more. And good luck. Thank you. It's lovely to be here, so thank you for having the film. Ви благодарам многу, Неритан, што дојдовте. Се надам дека оваа ваша прва посета ќе биде само прва во многу други понатамошни, и ви благодарам исто за поканата. Навистина е прекрасно овде.